Radio Ravel 96 FM. Radio Ravel 96 FM. Mezanin. Među prostor na Radio Ravel. Muzička emisija. Mezanin. Mezanin. Jedan, dva, tri. Mezanin. Say
Здраво, добре дојдовте на фреквенцијата на Радио Равел. Стартуваме со Мезанин 222. Една интересна бројка, веќе 222 емисии пред нас, односно зад нас, во кои се надевам дека уживавте. Инаку, нашиот термин во обичаено последниве две сезони е среда во живо 22 часот, па се до полноќ. Овечерашнава емисија започнавме со една прекрасна тема, сместена на албумот Superstition од 91-та година. Се работи за легендарниот панк New Wave Band, Suzie или Sioux and the Banshees, кои пред 2-3 емисии го преслушавме нивниот албум од минатата година Мантерлей, еден вид враќање на овој легендарен британски бенд на музичката сцена со нови 12 теми. Но овој пат се посетивме на една фина тема која е споменав сместена токму на Superstition албумот од 91-та, Kiss Them For Me. Зошто го направивме ова, има своја причина, затоа што вечерашниот прв дел од Мезанин ќе биде комплетно посветен на два фантастични женски вокала. Се работи са Бет Гибонс или Бет Джибонс, вокалистката на легендарниот трип-хоп бенд од Бристол Портисхед, а исто така и на Пиджей Харви. Ќе преслушаме поголем дел од незиниот последен албум White Chalk од минатата 2007 година. Вториот дел пак ќе го посветиме на едно старо буделичиште. Се работи за Frank Black од Pixies. Honeycomb е неговиот албум кој воопшто не сме го третирале овде во Мезанин, па ми се чини дека е фино време да се навратиме токму на тој пикси звук, односно на она што Frank Black по распаѓањето на овој култен бенд го прави како соло музичар. Значи вечерва имаме црно-бела варијанта, машко-женски односи, машко-женски музики, токму затоа покана да останете на оваа фреквенција се до тамо некаде неколку минути по полноќ. Пред да одиме со првиот албум, да направаме една ретроспектива, имено минатата среда овде ни беа гости тројица блогери, се надевам дека направивме една мала и фина дигресија од сето она што Мезанин представува како музичка емисија. Минатиот пат позборувавме со блогерите за нивните визии, за нивните животи, за сето она што тие го прават на интернет мрежата, ми се чини 24 часа во текот на неделата. Ја користам оваа прилика да ги поздравам сите блогери, сите оние што ја слушаа минатата емисија и кои од тогаш веројатно се надевам дека ќе не следат и понатаму, токму на 96FM. А веќе кога станува збор за гостите, да најавам дека веќе следната среда повторно ќе имаме гости во студиото, тоа ќе видат момците или еден човек, не знам, ќе видиме, од Flickers групацијата кои во минатиот декември не почестија со концертот на Новел Вак, а веќе за следниот месец, поточно на 11 февруари, подготуваат нов концерт, се работи за една фантастична јапонска атракција со име и презиме За он де Коза. Ќе дојдат, ми се чини, 12 музичари со огромни тапани, едниот од нив тежи можеби и 2 тона и ќе ни изведат сето она што представува традиционална удирачка јапонска музика, сето тоа во универзалната сала во Скопје. Токму затоа следната среда ќе ја представиме нивната музика и воопшто нивната биографија, нивното творештво со гостите од групацијата Flickers, кои всушност и организатори на овој концерт. А извадиме малку многу збори, кој ќе се навратам на албумот. Добро вечерва, нема многу да зборуваме, ќе зборува музиката многу повеќе од мене, но морав за да го оправдам хонорарот да направам еден вака голем вовет. Ајде одиме со представување на првиот албум. Во следните 30 и кусор минути ќе одиме барем премиерно во Мезанина, ми се чини и на 96FM, со самостојниот проект на Бет Джибонс од Портисхед. Многу мина, веројатно добро ја познаваат музиката на овој британски трип-хоп бенд од формиран 91-та година, кој заедно со Massive Attack, а подосне и Трики кога се одвои од Massive Attack, веројатно ги поставија основите на највозбудливиот правец во последната декада од 20-тиот век, трип-хопот. Инаку Portishead се разликуваат по бајаги од Massive Attack, бидејќи комбинираат интересни елементи на кул джезот, на acid хаосот и предсе на филмска и атмосферична музика, создавајќи прекрасен темен саунд. Меѓутоа, најзаслужна за сето
она што Portishead го нудат како чувство, веројатно е вокалистката Бет Джибонс, која сите своји фрустрации, меѓутоа и љубови и убави чувства, ги предава маестрално искрено преку својот вокал и преку својата музика. Инаку Portishead немаат издадено албум веќе колку 10 години. Дами деби албумот функционира, односно е издаден 94-та година. 97-та година следеше истоимениот Portishead, за 98-та година да го издадат оној прекрасен албум во живо, свирен во Нью Йорк во Роузленд арената со колку околу 50 на акустични музичари. И веќе 10 години Portishead најавува дека ќе издадат ново издание, ги нема, меѓутоа Бет Джибонс во меѓувреме собра сили и го издаде своето првенче насловено Out of Seasons, и тоа 2002 година, една година подосна, го издаде и француската варијанта на ова исто издание. Ќе чуете, веројатно не се разликува многу од она што Бет Джибонс го работи во Portishead, меѓутоа интересно е се чуе како Бет Джибонс функционира сама, односно со незиниот пријател под никот Растин Мен. Out of Seasons во следните 30 и кусор минути и 10 теми: Mysteries, Tom the Model, Show, Romance, Sand River, Spider Monkey, Resolve, Drake, Funny Time of the Year и на крајот Растин Мен. Бет Джибонс ми се чини најпрекрасен влез во едно од изданијата на Мезенин. Ова конкретно е 222. Одиме. Mezzanine. Thank you.
forget your tender smile. Moments that I have shared with you all. All that I gave.
we hope to achieve, what we care, what we will, what we deserve and aim. But it's all just a show, a time for us, and the words we'll never know. And it'll come and fade with the time. I'm here to stay. It's all just a show, a time for us, and the words we'll never know, and it'll come and fade with the time. Devedeset i šest FM Mezanin. You know what they say about romance. You know what they say about romance. Ever changing love that you can't keep on side of poking can. Better the thought than the feeling, it's plain to see. All the things we suffer from the hands of humanity. That ain't me. Inside me.
that in this day that world is a world where love can be, and I won't ever forget it, 'cause that ain't me. Thank you.
Eden, dva, tri. Mezanin. Resolve your love and set all. I'll be
be lost when you're gone. Blind me from key, blind me. Cause time is told, as days go by, I still ponder this old question why. But now I know there's no time to decide. So resolve your love and settle. I'll be lost when you're gone. Blind me from key, blind me. Daylight knows how my eyes have tied, like the circles life ever moves. So resolve your love and settle. I'll be lost when you're gone. Blind me from key, blind me. Mezzanin, mezzanin, mezzanin. Turned and now she caught his eye. For all he knows, he cannot see. Pleasure smolder inside. Cover seasons that fail from view. Long ago, blame on your heart, but then you know that now. What do? You hide lies inside. Why do you do that? I don't know why. Knowing there is no place for me.
These silent words of conversation hold me now, this adulation. Oh, see me now. Oh, it's easy now, falling like a silent paper, holding on to what may be. And I only hear, only hear the rain, and many rains turn to traveling with no destination.
Mezzanin. Интимна, деликатна, меланхолична, на моменти катарзична, тоа беше Bad Gibbons и незиниот соло проект од 2002 година Out of Seasons. Иако се работи за албум стар 6 години, ова е едно од оние остварувања кои се универзални и кои ќе функционираат веројатно во било кое време во годините нанапред, било кога овој албум да го слушате. Тоа беше девојката која остави прилично голем белек со незиниот матичен бенд Portishead, меѓутоа вечерва ја преслушавме во целост со незиниот соло проект Out of Seasons. Се надевам дека фино ви легна оваа зимска вечер, бидејќи оваа музика пред се е
есенско-зимска, барам според чувствата кои ги изразува во овие 10 теми Бет Джибонс. Океј, продолжуваме со уште една британка со фантастичен глас, Пиджей Харви. Девојката која во текот на 90-тите направи навистина неколку жестоки рок албуми за во 21-виот век да издаде неколку помирни и полични албуми. Дефинитивно White Shulk од минатата година, едно од незините интимни остварувања, каде што во вкупно 11 теми се навраќа на сето она што PJ Harvey представува во годиниве наназад, меѓутоа дава една трошка надеж за она што PJ Harvey, барем на музички план, би требало да представува во иднина. Пијаното е она која доминира во White Shulk, ќе забележите и многу промени во низините изведби на лириката која самата ја подпишува. Се на се се работи за едно од како што кажав, интимните и најпрекрасни остварувања на оваа британска изведувачка. Во следните минути одиме со PJ Harvey, неколку теми од White Shulk, кои во целост го преслушавме таму некаде пред новогодишните празници, вечерва повторно му се навраќаме и со право, бидејќи се работи за навистина квалитетно остварување. The Devil, Dear Darkness, Grow, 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 When Under Either и White Shulk во следните 20 на минути. PJ Harvey од незиното последно албумско остварување White Shulk. Одиме. Еден, два, три. Мезанин. FM. Мезанин. Dear darkness,
1, 2, 3. Mezanin. Thank you.
Mezzanine. Međuprostor na Radio Ravel. Уште еден доказ дека светот им припаѓа на жените, реков дека ќе биде 50-50 работа вечера, меѓутоа е веќе саат и 15, ги слушавме Beat Gibbons со незиниот проект Out of Seasons, како и последното остварување на PJ Harvey, White Chalk, од кои преслушавме пет теми, последната беше всушност насловната, окое PJ Harvey го разголува сиот свој живот, сија своја интима пред незината, пред незините фанови, пред незините слушатели. Океј, последните 45 минути му ги посветуваме на еден дебелко кој многумина
Го паметат од неговиот матичен бенд Pixies, каде што заедно со Ким Дил направија навистина неколку фантастични албумски остварувања кон крајот на 80-тите и почетокот на 90-тите, во следичувајќи го Pixies како еден од најмодерните бендови во тоа време. Меѓутоа, во обичаена приказна по распаѓањето, Фрэнк Блек си продолжува со своја соло кариера, па бога ми успева речи се секоја година да издаде барем по едно соло остварување. Соло кариерата започнува 93-тата со албумот едноставно насловен Фрэнк Блек, 94-тата Teenager of the Year, 96-тата The Cult of Ray, потоа следи Фрэнк Блек and the Catholics 98-та, Pistolero 99-тата, па малечка пауза, за 2001-та да излезе албумот Dog in the Sand. 2002-та следат дури два албума, и тоа Black Leather Days и Devil's Workshop, 2003-та Show Me Your Tears, и доаѓаме до клучната 2005-та година Honeycomb, албумот кој вечерва ќе го преслушаме речиси во целост, бидејќи трае околу 50 на минути, а гледам дека имаме малку помалку време до крајот на вечерашниот Мезанин 2-2-2. Инаку Фрэнк Блек во моментов е актуелен со албумот од минатата година Blue Finger, меѓутоа јас избрав да го чуеме Honeycomb премиерно во Мезанин, бидејќи се работи за еден специфичен период кога всушност Pixies се реоформуваат, значи во 2005 година, па отприлика Фрэнк Блек фура паралелно и соло кариера, меѓутоа ја тера и онаа светска турнеја со Pixies, каде што ми се чини дека ги посети балканските простори. 2006 година направија еден концерт во Загреб, ако не се лажам. Значи вечерва, речи се во целост, ќе го слушаме Honeycomb. Уште една специфика поврзана со албумско остварување на Фрэнк Блек е таа што овој албум е снимен во Нешвил, меката на многу музичари. Едно од последните приказни за албум снимен таму е албумот на White Stripes и Ike Thump, каде што Jackie McWhite се собираат токму во едно од славните студија во Нешвил, кој ги има всушност многу, да го снимат нивното последно албумско остварување. Значи Фрэнк Блек во Нешвил заедно со сешн легендите Стив Купер, Ентон Фик и Спунер Олдам создаваат едно интересно и би рекол нетипично издание за Фрэнк Блек, па ми се чини дека следните минути оно што ќе го чујат од овој стар музичар делот Pixies многумина ќе ги изненади, бидејќи се тоа не звучи баш Фрэнк Блековски, меѓутоа истовремено би рекол и дека сепак звучи. Значи одиме со Honeycomb, едно од поинтересните остварувања на Фрэнк Блек, албум кој содржи вкупно 14 теми, од кои, како што кажав, ќе преслушаме поголем дел. Инако ова е всушност интересна коинциденција, бидејќи не знаев дека вечерва Саша Павлович Фреш се враќа во нашето радио на 96 FM. А ми се чини дека токму Фрешко е еден од најголемите фанови на Pixies и на Фрэнк Блек, па ова ќе биде едно фино надоврзување од Мезанин во неговата емисија, која ќе трае од 12 часот, односно од полноќ, па некаде се таму до 2 часот. Окей, значи Silky Bright, I Burn Today, Lone Child, Another Velvet Nightmare, The Dark End of the Street, Go Find Your Saint, Song of the Shrimp, Strange Goodbye, Sunday Sunny, Mill Valley Groove Day и Honeycomb на словната тема. Ова е Фрэнк Блек. FM Мезанин. Bottom of the sea.
won't you stay a while? Give me your coat, then we'll fall in love in my boat. You'll be my selkie bride. Please give me no denial, a promise I give. I'll forsake the life that I live, now you're by my side. If you return again, saddest man, my lips will burn your skin. If you return again, please don't return again. Please don't return again. Please don't return again. Human form she had in Crescent City. She showed me her pity, lucky me. On that day so sad, breezy and sunny, she melted like honey in the sea. But at the feast, I lost my psychic prize. I did forget what the tarot made it say. I burn today, I burn today. Our house was filled with many birds. She said to me, I can understand their words. The land will shake, so run away, hey. I burn today, I burn today. Yesterday I will burn for the times I did not burn. Said our fun, its time has come. Hold my heartstrings and have yourself a strum. No, nevermore, this song will we play. I burn today, yeah, I burn today. And as I drank an old Perry, she lay her cards just to see what she would see. Down by the water you'll find your happy days. I burn today, I burn today. Yesterday I will burn for the times I did not. So fast into the north, no snow on me, and so he said, thenceforth I let snow fall on frozen yesterday. Hey, I burn today, I burn today. And if my head is hanging down, I feel her arms and her legs are all around. And we make love beside the waterway. I burn today, I burn today. Yesterday
I will burn for the times I did not learn. Behold the rose of Jericho. How many lives I really do not know. Though with the rain I know it will return. Today I burn, today I burn. Mezzanine, mezzanine, mezzanine. I don't like you much. I am like a wolf. I'm not full of your hate. I'm full of my grace. See in my face, I am a king. See the empty stage. See there's nothing there. Save your ounce of despair. Your once wasted air. Devil may care, poison ease. Lone child, born wild, no childish things. Lone child, born wild, no child. I'll be moving on, creeping off the stage. I'll be tearing you out, tearing you down. I'm growling now in the wings. Lone child, born wild, no childish thing. Lone child, born wild, no tribal strength. Faces were not telling. No, I never have felt sicker, and I do not want to wait. Here comes another nightmare of you again. Another velvet nightmare come true again. Oh, I should have seen it coming. Oh, please don't let it end. My nightmare of you again. No, I never would have come here
but my eyes, they would not focus. So I took my last $3 and I spent them on a drink. I had visions of you, dear, but they floated without notice. All these drunkards do is holler till this drunkard cannot think. A curtain falls, a scene revolves. It seems your blue eyes listen. Here comes another nightmare of you again. Another velvet nightmare come true again. Oh, I should have seen it coming. Oh, please don't let it end. My nightmare of you again. They're gonna find us.
at the dark end of the street. You and me. If we should meet or just walk on by, oh my darling, please don't you cry. Tonight we will meet at the dark end of the street. Had no life, I was feeling like some kind of unfinished project. I had a friend Johnny said, let me turn you on to the scene of random objects. So, go find yourself. Go find, go find yourself. Pill by pill, a miracle occurred. The whole world got better. How I prayed until I said the words I knew would upset her. I said, get off your knees and don't tarry. I ain't gonna be what I ain't. Go find your saint. Go find your saint. Pack my bags, I never did look back. But I'm glad that I met her. Go find yourself. Go find yourself. Go find yourself. Go find yourself. Union gone, but I sang my songs. The hall of the felled tree, under the charms of the saint's folded arms. Well, I hope that she can help me. I saw three shrimps in the water, and two were old and gray. So I swam a little closer, and I heard the third one say, goodbye, mommy shrimp. The papa shake my hand. Here comes a shrimp boat full to take me to Louisiana. He showed his mama and his papa, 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 the shrimp newspaper he read. In there the advertisement to all of the young shrimps
said, be right New Orleans. Stay in Grand Old Town. Me Creole girl, to help you out of your shell. Goodbye, Mommy Shrimp. The Papa shake my hand. Here comes the shrimp of four. Take me to blue. This poor mama and this poor papa, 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 papa. They have not heard from him yet. Last time I seen his smiling face is when he jumps to the net. Goodbye, Mommy Shrimp. The papa shake my hand. Here comes the shrimp before. Take me to Louisiana. Here comes the shrimp before. I used to walk in a big black cloud. You took my hand and you led me out. A nest of demons played on my chest. You picked me up and you laid them to rest. It's a pain to be sure we were aiming so high. It's so strange to be saying goodbye. We saw the world from an automobile. Saw the best views over 10,000 meals. Funny how an evening turns into years. Funny how we're laughing through all of these tears. It's a pain to be sure we sure gave it a try. It's a shame to be saying goodbye. Shall we have one more dance? A prayer to the rain god to give one more chance. The water will cleanse us as we spin on the plain. Take us to the ocean to find love again. It's a pain to be sure we were aiming so high. It's so strange to be safe. So strange to be safe. It's a pain that endures. We sure gave it a try. It's so strange to be saying goodbye. Sunny me.
La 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 la. When there's nothing left to say, and all the clouds have faded away, and my mind wanders out there across the bay, just to be there in the morning with the sun coming through the trees, where you know מזנין, מזנין, מזנין. Churchyard is where I faded. She watched me while I fell unaided. And in my time, when God's army came and got me, I could not find my honeycomb. I could not find my honeycomb. I could not find my cherry brown lips of maple, olive creams, her eyes and face were. And in that town, as I walk as a deserter, I could not find my honeycomb. I could not find my honeycomb. I could not find my honeycomb.
a castle. I had no hassles. Now tears are tassels. You're sure to know it. Just when you blow it, then you can't store it, huh? My life is in storage. My life is in storage, huh? Come take a voyage to personal storage, and we will forage leashes for my hounds, my tools for my grounds, speakers for my sounds. My life is in storage. My life is in storage. Here are the pictures of permanent fixtures, and now they're just pictures lying in this stack, baking in this shack, things I can't get back. My life is in storage. My life is in storage. What life has become, stored here for a sum. I hold it, I feel dumb. I got my lock and key. I paid a man his fee, and now I wait and see. So my life is in storage. I believe in your perfect face. I believe in your place in the sun. Can we leave now this dusty space? Can we have a little fun? I was standing at the podium, though I was a little drunk, to the darkened auditorium I delivered my funk. You were standing at the edge of the light, trying not to be too impressed. I was trying for the sake of the night not to be too depressed. I called you on the telephone from a hotel in Beverly Hills, and though I was scared to the bone, you were giving me thrills. I believe in your perfect face. I believe in your place in the sun. Can we leave now this dusty space? Thank you.
Mezanin. Među prostor na Radio Ravel. Muzička emisija. Mezanin. FM. Mezanin. My Life is in Storage беше прекрасна тема за заокружување на вечерашното издание на Мезанин. Последниве 40 на минути го слушавме господинот Frank Black, X-Pixies, со теми од неговиот албум од 2005-та Honeycomb, а првиот дел од вечерашниот Мезанин 222 го посветивме на две дами, и тоа на Beth Gibbons од Portishead, слушавме теми од незиниот соло албум Out of Seasons, како и PJ Harvey со незиното актуелно остварување White Chalk. Се надевам дека бевме интересни и слушливи вечерва за вас. Останете на оваа фреквенција. Би требало да следи Радио Багдад со Саша Павлович Фреш, таму некаде до 2 часот по полноќ. Поздрав од Игор Ангелков и Петар В. Георгиевски, вашите редовни пријатели секоја среда од 22 до полноќ. За оние што сега се вклучуваат, доколку им беше интересна содржината, репризата на ово издание во сабота од 21 до 23 часот. Уште еднаш ќе најавам, следната среда гости ќе гостуваат момците од Flickers, ќе правиме муабет за гостувањето на јапонската атракција Zaon de Koza во нашиот град на 11 февруари. Чао, чао! Мезанин. Меѓу простор на Радио Равел. Музичка емисија. Мезанин. Девидесет и шест FM. Мезанин.